еве да позборуваме исто така за други ваши интересни кампањи, може да спомнеме и за ваши соработки, на пример, кампањата, односно вашата водечка позиција во Daily Mail. Кажете ли нешто повеќе и за тоа? Јас спомнав, нели, Херц и работата таму, која што ми беше одскочна даска. Следниот чекор беше за работа на кампањи со Daily Mail. Daily Mail е една голема фирма, доста познат бренд, каде што има многу партнерства. Имам работено со повеќе од 350, можам да кажам, брендови во склоп на Daily Mail, каде што фигурира тие партнерства и креирање на тие кампањи. Е, сега во Тоа е сериозна бројка, навистина. Да, да. Зборуваме за кампањи каде што со еднодневна реклама, пример на една кампања, takeover ги викавме, значи, стои сериозна сума на пари од 40, 50 илјади фунти само за еден дневен преглед, меѓутоа, кога ќе видите колку, дека има 2 милиони прегледи во 2-3 секунди, значи, тоа се исплати, нели? Она секогаш се работи за ROI на крајот на денот. Е, сега, во склоп на Daily Mail, нели, има сестрински фирми како што се Metro, потоа имате и U Magazine, неодамна, значи неодамна, тоа беше пред доста време, пред 6 години, кога се креираше магазинот. Да кажам слободно дека ми е првото бебе, играм клучен фактор во самото формирање на U магазинот, кое што е и дигитално списание, меѓутоа, нели, се и во печат. И И доста познат магазин, Да, може да доста се каже. Познат магазин со таргет група на жени од 18 до, нели, 50 плюс години. А тука бев задолжена за дигиталниот маркетинг исто така, значи, UX, UI, веб страна и меѓутоа и понатаму продолжува на имейл маркетинг исто.